Почитувани гледачи, добро вечер. Го следите централниот дневник на КТВ телевизија, а во прилог настаните од денот. Македонското чудо од кавадарци го покори светот. Софија Ѓорчева со златен пехар, Лудовико Ферари во математика. Во конкуренција на илјадници надпреварувачи од 46 држави, Софија оствари резултат што го постигнуваат само најдобрите. Додека многумина сонуваат да стигнат до светската елита, Софија Ѓорчева веќе е дел од неа. Младата математичарка од кавадарци повторно ја направи Македонија горда, освојувајќи го најпрестижниот златен пехар Лудовико Ферари на финалето на меѓународниот турнир Математика без граници кој се одржа во Несебар, Бугарија. Во конкуренција на илјадници надпреварувачи од 46 држави, Софија оствари резултат што го постигнуваат само најдобрите. Златен пехар Лудовико Ферари, највисоко признание во најтешката индивидуална категорија, златен медал на тимскиот надпревар, сребрен медал на финалниот индивидуален надпревар. Патот до овој успех беше долг и исполнет со предизвици. За да се пласира во финалето, Софија требаше да помине низ 4 квалификацијски круга, а во секој од нив освои златен медал, обезбедувајќи место меѓу најдобрите млади математичари во светот. Но ова не е првиот голем успех на Софија. Таа учествува на надпревари по математика уште од 4-то одделение. На општинските и регионалните надпревари речиси секоја година освојува максимални поени, а на државните надпревари е добитничка на бројни медали и признанија. Софија е редовен учесник на Македонската математичка олимпијада, каде што се надпреварува со најдобрите учесници во државата. Нејзините успеси се препознаени и надвор од Македонија. Таа е добитничка на сребрен медал на престижниот Интернационал Youth Math Challenge, каде што го постигна најдобриот резултат меѓу сите македонски надпреварувачи, со што беше издвоена како една од најуспешните представнички на нашата држава. Но Софија не блеска само во математиката. Таа успешно се надпреварува и по физика, биологија и хемија, при што токму физиката зазема посебно место во нејзините интереси. Оваа година го освои 3-то место на државниот надпревар по физика, пошто беше избрана да учествува на селекциите за Балканската олимпијада по физика, а доби и покана за селекциите за Светската олимпијада по физика, признание резервирано за најдобрите млади физичари во државата. Покрај природните науки, Софија успешно се развива и во други области. Таа има завршено основно музичко образование, свири пијано, а и дел од модното студио Црнокрак, каде што успешно се занимава со моделинг. Со тоа покажува дека знаењето, уметноста и креативноста можат да одат рака под рака. Секој освоен медал е резултат на години труд, дисциплина, безброј часови учење и огромна љубов кон науката. Софија докажува дека кога талентот ќе се спои со упорност и посветеност, нема граници што не можат да се надминат. Нејзините достигнувања не се само личен успех, тие представуваат огромна гордост за кавадарци, за македонското образование и за цела Македонија, испраќајќи силна порака дека нашите млади можат рамноправно да се надпреваруваат и да победуваат на најголемите светски надпревари. Честитки за Софија Ѓорчева, младата девојка која уште еднаш покажа дека македонскиот талент нема граници и дека знамето на Македонија заслужено се вее меѓу најдобрите во светот. Општина Кавадарци во потрага по семејства домаќини за волонтери од Мировниот корпус. Можност за меѓународно пријателство и финансиски надомест. Општина Кавадарци упати јавен повик до сите заинтересирани граѓани и семејства кои сакаат да бидат дел од уникатно меѓународно искуство и да нагостат волонтери од Американскиот мировен корпус. Волонтерите ќе предстојуваат во Кавадарци во периодот од 26 септември до 3 декември оваа година, а програмата нуди извонредна можност за запознавање нова култура, размена на искуства и создавање доживотни пријателства. За да бидат дел од оваа програма, заинтересираните семејства од Кавадарци треба да исполнуваат неколку основни услови: отвореност и гостопримливост, подготвеност и желба да примат волонтер во својот дом и да го социјализираат во локалната заедница, обезбедување на посебна засебна соба за волонтерот која ќе му ја гарантира потребната приватност, обезбедување на топла,
поддржувачка и безбедна семејна средина, обезбеден финансиски надоместок. Општината информира дека оваа соработка покрај културниот аспект носи и финансиска поддршка за домакинствата. За време на престојот на волонтерот, семејството домакин ќе добива паричен надоместок во износ од 6.500 денари неделно, наменет за покривање на трошоците за престојот. Ова е можност да бидете дел од едно несекојдневно меѓународно искуство, да придонесете кон меѓукултурното поврзување и разбирање, но и да го представите Кавадарци и македонското гостопримство во најдобро светло, се вели во повикот од општината. Сите заинтересирани семејства од Кавадарци можат да се пријават и да добијат подетални информации директно преку каналите на општина Кавадарци. Несериозен и неефикасен пристап на власта кон земјоделското производство поради што се намалува производството на храна, обвинуваат од левица. Почитувана јавност, денешното обраќање е реакција на несериозниот и неефикасен пристап на македонската власт кон нашето македонско земјоделско производство. Овој неефикасен начин на работа од досегашната власт, исто и од претходните власти, ни донесе ситуација кога во Македонија секоја година се намалува производството на храна, наспроти тоа се зголемува увозот на храна, од кој се трошат милиони евра беспотребно и безцелно. Се наоѓаме на самиот праг на бербата и жетвата, а земјоделците се уште не знаат официјални информации за регулирани откупни цени. Дополнително, ресорното министерство и новата влада доцнат со исплатата на субвенциите во услови кога трошоците за репроматеријали, заштитни средства и ѓубрива се енормно зголемени и непредвидливи. На сето ова може да се надоврзи и лошата состојба во системот за водоснабдување. Во овој контекст морам да го спомнам и АД Водостопанство на Македонија, фирма која може и треба да биде крвотокот на македонското земјоделие, но напротив, системот со кој истата раководи, тоа се системите за наводнување, се во распад и неефикасност, во од кој од нивната непродуктивност македонскиот земјоделец губе милиони евра на годишно ниво. Како политичка партија Левица сметаме дека оваа состојба бара итни системски решенија. Затоа денес јавно ги презентираме нашите предлози и економски мерки за заштита на земјоделскиот сектор. Најкритична е состојбата моментално во полјоделството. Жетвата ни е на прагот. Во некои региони веќе и е завршена. Но имаме ситуација кога самите земјоделци не ја знаат откупната цена или се во голем неизвестност. Нема регулиран откуп, нема регулирана цена. Само за споредба, ќе спомнам дека пред 15 години во Македонија цената откупна на пченицата беше до 17 денари, кога имавме цена на нафта од 35 денари и цена на вреќа вештачко ѓубре од 350-400 денари. За разлика од тогаш, сега, 2026 година, имаме цена на пченица 10 денари, цена на јачмен од 8,5 до 10 денари, кога исто имаме цена на вештачко ѓубре од 2000 денари и повеќе, и имаме покачени репроматеријали и хемиски заштитни средства од 200, 300 и повеќе проценти. Нафтата во овој период, која е основен двигател на нашето земјоделие, достигна цена од 90 денари. Овие параметри покажуваат дека домашното производство е доведено на работ на рентабилноста. Поради тоа, Левица во целост ги поддржува легитимните барања на земјоделците и ги поднесува следниве итни предлози до владата. Прво, итна исплата на субвенциите во целост за житните култури и сончогледот, најдосна до петок 10 јули. Второ, извојување на дополнителни 5 денари по килограм предадена пченица од интервентниот фонд. Трето, привремена мерка за запирање на увозот на брашно и пченица до 31 декември 2026 година, со цел приоритет да му се даде на домашното производство. Како представник од Теквешкиот регион, морам да нагласам дека состојбата, посебно во лозарството и овоштарството, е исто така во критична состојба. Само ќе напоменам дека некои винарски визби пред време си најавија дека не можат да откупат винско грозје од сортата Вранец. До сега ниту владата, ниту Министерството за земјоделие не испаднаа со конкретни мерки и чекори како планираат и како мислат да се заврши оваа лодарска сезона, која не е на прагот. Затоа, ние како политичка партија Левица имаме
неколку предлози, од кои ќе кажам 3, кои би биле ефективни и кои би значеле барем малку ублажување на овој реален настанат проблем. А тоа е: прво, зголемување на субвенцијата за по хектар површина од 40 на 60.000 денари. Реалност која може да и го подкрепи македонскиот лозар. Второ, покачување на откупната цена, посебно за винските сорти на грозје, Вранец и Смедеревка, од најмалку 25%. Цена која е реална, и ако земеме во обзир дека минатата година само во Македонија цените беа најниски во регионот, ние имаме капацитет и имаме можност истите да ги покачиме. Трето, воведување на строга контрола при откупот на винските сорти на грозје, на самите ваги, на самите мерни станици и на инструментите за мерење на шеќерни единици. Како Левица, уште еднаш ги повторуваме нашите клучни барања, итна финансиска поддршка преку интервентниот фонд, целосна исплата на заостанатите субвенции до крајот на наделата и институционална заштита на македонскиот производ од увозна конкуренција. Доколку надлежните институции не реагираат соодветно и навремено, економската криза во руралните средини ќе ескалира. Сакам да ви потенцирам дека македонскиот земјоделец и македонскиот работник секогаш во Левица ќе имат бедем за одбрана. Општина Кавадарци во соработка со Пакомак ДОО на територија на општината има поставено 4 вендинг машини за селекција на 5 амбалажа и алуминиумски лименки на следните локации: Минекс 9, Минекс 12, Кам Маркет и Градскиот пазар. За секое селектирано 5 шише или лименка се добива 1 зелен поен во вредност од 0,50 денари, обезбеден од Пакомак. Дополнително, општина Кавадарци доделува уште 2 зелени поени за секое селектирано 5 шише или лименка, односно 1 денар, со што ги стимулира граѓаните активно да се вклучат во селекцијата на отпадот. Во текот на овие 3 месеци, општина Кавадарци на граѓаните кои селектирале амбалажа преку вендинг машините ќе им исплати вкупно 115.676 денари. Од општината ги повикуваат сите граѓани да продолжат активно да ги користат вендинг машините и да селектираат отпад, со цел заеднички придонес за почиста, поздрава и поуредена животна средина. Во рамки на програмата за санација на локални и полски патишта со механизација на јавното претпријатие Комуналец, успешно е реализирана санација на локалниот патен правец од село Бојанчиште до село Клиново. Со ова активност значително се подобрува безбедноста и условите за одвивање на сообраќајот, како и пристапот до населените места и земјоделските површини. Општината и понатаму останува посветена на континуирано подобрување на локалната патна инфраструктура, со цел обезбедување поквалитетни услови за живот и полесно секојдневно функционирање на сите граѓани. Во полн ек е инфраструктурното уредување во општина Росоман. Се започна со премостување на површинските води во населбата Бавчите, а се расчистуваат дивите депонии во целата општина. Општина Росоман продолжува со активности за реализација на капитални инфраструктурни проекти. Конкретно се започна со премостување на површинските води во постојните системи во населбата Бавчи, со што ќе се намали нивото на водата и ќе се создадат услови за непречена изградба на атмосферска и фекална канализација, но и водоводна мрежа на улиците 40, 41, 42 и 43. Со овие подготвителни активности започнува реализацијата на еден од најзначајните инфраструктурни проекти во општина Росоман, кој ќе обезбеди поквалитетни услови за живот и современа комунална инфраструктура за жителите на општина Росоман. Паралелно се продолжува и со активности за чистење и уредување на јавните површини на територијата на општина Росоман. Целосно е расчистена дивата депонија кај стадионот во Росоман, со што уште една локација е вратена во чиста и уредена состојба. Вчера сите екипи беа ангажирани во село Манастирец, а активностите ќе продолжат денес и утре во село Трстеник. Се апелира до сите граѓани заеднички да ја чуваат животната средина и да не дозволат повторно создавање на диви депонии, бидејќи за чиста и уредена општина Росоман
Потребна е одговорност од сите чинители. Синоќа, во рамките на Кавадаречко културно лето 2026 се одржа уште една прекрасна вечер исполнета со насмевки, детска радост и позитивна енергија. Градскиот плоштад беше исполнет со смеа, игри, забава со кловнови и незаборавни моменти за најмладите. Благодарност до сите кои беа дел од оваа прекрасна летна атмосфера и придонесоа вечерта да биде исполнета со радост и убави спомени. Студенти од повеќе земји учат археологија на терен во летната школа организирана од Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Студенти по археологија од Соединетите Американски држави, Велика Британија, Австрија и многу други држави ова лето стекнуваат практично искуство на археолошкиот локалитет Барутница кај селото Амзабегово како дел од летната археолошка школа која се реализира од 4 до 31 јули. Летната школа е заедничка иницијатива на Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип, Фондацијата Балканско наследство и Општинската установа Народен музеј Свети Николе. Таа е составен дел од теренските истражувања на локалитетот Барутница, кои се реализираат во рамки на интердисциплинарен научен проект, координиран од Австрискиот археолошки институт при Австриската академија на науките. Координатор и раководител на школата е доцент доктор Дарко Стојановски, кој истакна дека проектот се организира 4-та година поред и представува значајна можност за студентите да стекнат практични вештини што ретко можат да ги добијат на своите матични универзитети. Оваа летна школа е дел од поширокиот научен проект што ги истражува неолитот и процесот на неолитизација помеѓу Егеот и Дунав. За студентите најголемиот бенефит е практичната теренска работа, но и можноста да се запознаат со нова култура и да работат во интернационална средина. Истовремено проектот создава потенцијал за идни научни соработки и нови истражувачи кои ќе придонесуваат кон проучувањето на неолитот во Македонија, нагласи Стојановски. Тој додаде дека досегашните археолошки истражувања секоја година носат нови откритија, материјални сведоштва и сознанија за животот во неолитот на Балканот, додека дел од поранешните учесници во школата денес ги продолжуваат своите истражувања преку магистерски и докторски трудови инспирирани токму од искуството стекнато во Амзабегово. Меѓу учесниците годинава и Саша Вала од Универзитетот Оксфорд, која за првпат учествува на археолошки ископувања. Никогаш предходно не сум била на ископување, а сакав да научам повеќе за Македонија и Балканот. Ова беше совршена можност да ги спојам двете работи. Досега искуството е навистина одлично. Запознаваме многу луѓе, храната е прекрасна, а сите на локалитетот се исклучително пријателски настроени. Иако е многу топло, секој ден работиме, учиме и навистина уживаме, рече Вала. Практичното искуство било главниот мотив и за Алисон Леви од Универзитетот во Флорида, Соединети Американски држави. Сакав да дојдам тука за да стекнам практично искуство на терен и подобро да разберам дали археологијата е насоката во која сакам да ја градам мојата кариера. Покрај тоа, од секогаш сум сакала да патувам низ Европа, па ова беше неверојатна можност да запознаам нова земја, нови луѓе, нова култура и нов пејсаж. Ова искуство навистина ги надмина моите очекувања, изјави Леви. Летната археолошка школа е интегрирана во истражувањата на локалитетот Барутница кај Амзабегово, кој има централно значење во проучувањето на раните неолитски миграции од Егеот кон Централна Европа и формирањето на првите постојани населби долж коридорот Вардар-Морава. Во годинешната кампања учествуваат 5 студенти од САД и Велика Британија, како и 15 на археолози и експерти од Македонија, Австрија, Грција, Швајцарија и Соединетите Американски држави. Преку спојот на научните истражувања, практичната настава и меѓународната соработка, школата продолжува да ја афирмира Македонија како значајна дестинација за проучување на европскиот неолит и развојот на нови генерации археолози. Инфлацијата се намали и изнесува 3,4%. Владините мерки преземени за време на енергетската криза дадоа резултати. Порача на денешната пресконференција Бојан Стојановски од ВМРО ДПМНЕ.
За време на енергетска криза, кога цените на светско ниво рушат рекорди, во Македонија состојбата е контролирана и стабилна. Наспроти сите прогнози на опозицијата и нејзините сателити, според Државниот завод за статистика, инфлацијата се намали и на годишно ниво и во јуни изнесува 3,4%. Споредено со месец мај, инфлацијата забележува намалување од 0,5%, додека пак индексот на цените на мало во јуни бележи намалување за 0,8%. Тоа е што представува посебен успех, фактот што инфлацијата кај храната и безалкохолните пијалоци изнесува 2,5%, додека кај облека и обувки е 2,1% бројки во услови на најголемата енергетска криза. Ова значи дека цените на прехранбените производи и безалкохолните пијалоци се држат на стабилно ниво, а владата превзема заложби и мерки тие уште дополнително да бидат стабилизирани. Тие што сакаат да креираат лажна перцепција во јавноста, уште еднаш се поразени од бројките. Овие резултати, кои не се само бројки и проценти, туку реалната слика и состојба во државата, се потврдени и од релевантните институции, како што е и Државниот завод за статистика. Тоа што представува посебно задоволство е што сето ова е резултат на работата и добро проектираните и применети економски мерки на владата предводена од ВМРО-ДПМН. Додека светот се соочуваше со високите цени на нафтените деривати, благодарение на брзата реакција на владата, Македонија го одржа нивото на најниски цени на енергенсите во регионот. Успешното спроведување на владините мерки за енергетската криза своевремено го потврди и Меѓународниот монетарен фонд, кој посочи дека Македонија е во топ 3 земји по превземените мерки за облажување на ценовниот шок на горивата. ММФ ги разби лагите на Мицкоски за економијата. Македонската економија расте побавно и од Косово, порачаат од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Македонската економија ќе расте побавно од економиите во регионот во следните 5 години. Дури и Косово е пред нас. Меѓународниот монетарен фонд ги разби лагите и пропагандата на Мицкоски за некаква трета економија во Европа. Според ММФ, во следните 5 години македонската економија во просек ќе расте само за 3%. Пред Македонија се Албанија со 3,19%, Србија со 3,5%, Молдавија, Украина, Косово со 3,95%. Ова е реалноста и вистината. Се друго беа политички лаги. Впрочем, граѓаните тоа најдобро го знаат и го чувствуваат со своите празни паричници и празни фрижидери. Мицкоски со лаги дојде на власт, со лаги владее, ветуваше дека економијата ќе биде тигар, ветуваше инвестициски бум, ветуваше подобар животен стандард. Ништо не исполни. 2 години подоцна, резултатите се поразителни, а цената ја плаќаат граѓаните со празни џебови и се потежок живот. По 2 години власт на ВМРО-ДПМН економските показатели се катастрофални. Странските директни инвестиции во 2025 година паднаа на 61%. Еден од најлошите резултати во регионот. Индустриското производство во мај падна за 2%. Бројот на работници во индустријата е намален за 2,6%. Во мај годинава споредено со истиот период лани. Граѓаните живеат крпен живот. Потрошувачката кошничка е скоро 70.000 денари само за основни трошоци. Пензискиот фонд е во катастрофална состојба. Дупката продлабочена за 40%, а власта го загрози и вториот пензиски фонд. Оваа влада ја доведе во ризик исплатата не само на сегашните, туку и на идните пензионери. Буџетот е празен, нема пари. На средина од годината го истрошија целиот дефицит. Единствено нешто во што оваа влада е успешна се задолжувањата. Таму им нема конкуренција. За 2 години направија долг од 2,5 милиарди евра. Јавниот долг се искачи на скоро 11 милиарди евра. Пари од кои што нема за граѓаните, има само за криминалните партиски тендери на ВМРО. Мицкоски сам си се разобличи со ребалансот.
Тоа е јасно признание за посиромашни политики, за тотален колапс. Се кратат пари таму каде што се создава економска вредност, кај поддршката на компаниите, младите, социјално ранливите граѓани и друго. Само не се крати од луксузот на власта. Со коригираната инфлација од 4,5%, власта признава дека граѓаните ги чека уште поскап и потежок живот. Домашното задолжување неконтролирано расте и со ова темпо до крајот на годината јавниот долг ќе надмине 61,5% од бруто домашниот производ. Со Мицкоски и неговата расипничка влада, Македонија ризикува да остане на дното. Не затоа што нема потенцијал, туку затоа што оваа власт ниту има развојна стратегија, ниту сака да им помогне на граѓаните. СДС, Левица и ДУИ намерно го обструираат носењето на изборниот законник поради лошите рейтинзи, сметаат од владејачката ВМРО-ДПМНЕ. Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ намерно го обструираат носењето на изборниот законник поради лошите рейтинзи, иако со месеци се создаваше консензус помеѓу политичките партии. Наместо договор и носење на изборен законник за следниот изборен циклус, Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ одбраа да создадат една какафонија во јавноста за овој реформски закон. Имено, потегот на Левица да се покажат како тврдокорни пред своето членство со непотпишувањето на договорот за носење на изборниот законник доаѓа токму во период откако увидоа дека рейтингот не им оди како што посакуваат и на овој начин создаваат алиби за лошиот резултат на следните избори. И секако, прстот го вперуваат кон ВМРО-ДПМНЕ. Вистинската причина за блокирање на изборниот законник е токму стравот и паниката од убедливиот пораз на следните избори. Социјалдемократскиот сојуз пак, откако увиде дека Левица го блокира изборниот законник, и тие да не останат покуси, најдоа начин како да го блокираат изборниот законник со поднесување на 10.000 амандмани и како што велат, причината е гласањето на диаспората по електронски пат, односно дека тој чин бил недемократски и неевропски. Секако и за Социјалдемократскиот сојуз, ВМРО-ДПМНЕ е виновна. Вистинската причина и тука е стравот и паниката од убедливиот пораз на следните избори. ДУИ пак од трета страна се приклучува на блокирање на овој процес со барање да сите одлуки кои се носат во Државната изборна комисија да бидат носени со консензус наместо досегашниот начин кој е демократски, односно мнозински модел. И тука вистинската причина е стравот и паниката од убедливиот пораз на следните избори. Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ јасно и гласно кажа: се она што ќе го побараат и договорат опозицијските партии, ние ќе го прифатиме. Само да се олесни начинот на гласање на диаспората. Со ова однесување на опозицијата се докажува дека за нив диаспората и враќањето на македонските граѓани во сопствената татковина не им е од интерес, туку за нив интерес се само оние партиски интереси. Продолжуваме со вести од спортот. Започна Европското ракометно првенство за млади надежи до 20 години. Во првото коло Македонија загуби од Норвешка со 36-31, а во нашата група уште се Данска и Хрватска. Со надпреварите од првото коло, вчера во романските градови Клуж и Турда стартуваше Европското првенство за ракометари до 20 години, на кое ќе настапат 24 репрезентации. Последниве 2 недели најголемите европски таленти ќе се борат за шампионската титула, но и за местата кои носат пласман на светското првенство во 2027 година. Македонската младенска репрезентација ја очекува исклучително тешка задача. Избраниците на селекторот Игор Илиевски во првото коло вчера ги одмерија силите со фаворитот во нашата група селекцијата на Норвешка. Групата во која се наоѓа Македонија е една од најквалитетните на шампионатот, бидејќи покрај Норвешка, ривали на Македонија ќе бидат и Данска и Хрватска. 3 селекции кои секогаш имаат високи амбиции на големите надпреварувања.
Македонските надежи во Романија пристигнаа со желба да остават добар впечаток и да се борат за место во главната рунда. Секој освоен бод може да биде пресуден, бидејќи само двете најдобри репрезентации од секоја група ќе продолжат во борбата за медалите. Актуелен европски шампион е Шпанија, но конкуренцијата и годинава е исклучително силна. Германија, Данска, Франција, Португалија, Шведска, Унгарија и Исланд важат за репрезентации кои имаат генерации способни да стигнат до самиот врв, додека домакинот Романија ќе се обиде пред своја публика да приреди изненадување. На последните две европски првенства титулите ги освоија Шпанија во 2024 и Португалија во 2022, а и годинава се очекува неизвестна битка за медалите. Машката младинска репрезентација на Македонија загуби на првиот надпревар од Норвешка со 36-31. Предводник на Норвешка беше одличниот голман Гледич, кој успеа да одбрани 12 удари на македонските ракометари, а меѓу стрелците доминираа Стрейсланд и Соберг, кои дадоа 8, односно 7 голови. Во македонскиот состав се истакнаа Матевски и Поповски, кои постигнаа по 6 погодоци. Да ја проследиме временската прогноза. Сончево време со мала до умерена облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Температурата ќе се движи до 35 степени. Во недела ќе има услови за нестабилност со пороен дожд и грмежи. Ќе дува умерен до засилен ветер претежно од северозападен правец. Од понеделник следува период на претежно стабилно и топло време. Почитувани гледачи, ви благодарам што бевте со нас, ви посакувам пријатна вечер.